За прв пат на сцена на професионален театар во земјава премиерно поставено култното дело на Џорџ Орвел, 1984. По двомесечен макотрпен труд, Струмичкиот театарски ансамбл, под режисерската палка на Дејана Николовска, го претставија Орвеловата слика за иднината, која гази врз човекот, приказна која не опишува само еден поранешен систем, туку приказна која е сублимат за сите, сегашни и идни општествени уредувања. Задоволна сум, мислам дека публиката слушаше, беше внимателна, иако знам дека е долго, знам дека не е комедија, знам дека не е претстава со хепи енд, значи знам дека се работи за тежок, нели, автор со многу тешка енергија која он априори си ја има, значи, како автор, како некаква негова карма е многу тешка. Значи, за поднесување е тешка, беше исто толку тешка и да се работи, затоа што извршуваше некаков вид на многу силен психолошки притисок, авторот сам. Значи, и така да сум задоволна како гледаше публиката и како слушаше, беше доста тивко во салата. Двомесечниот труд на актерите струмичката публика го награди со долг аплауз. За дел од актерите, улогите во оваа претстава им биле едни од најтешките за играње. Претставата трае 2 часа, 2 часа сум на сцена. Енергијата и јас самиот не знам од каде, значи, не знам, едноставно денеска се собрав и решив за премиерата сѐ да оставам на страна и да заборавам што сѐ се случуваше минатите 2 месеца, кога буквално имаше моменти кога бев исцрпен и кога не ми се ни доаѓаше на проба, што се вика, од што ми беше така напорно, ама еве, тие два-три дена се одморивме малку од сабајле, без проба, и собрав сила, значи, за, како се вика, за премиера мора да се чуваат силите. Уште кога ја прочитавме на првата читачка проба драматизацијата на делото, единствената женска улога беше улогата на Џулија и ми беше предизвик да ја играм. Ми се допаѓаше нејзината слобода, бунтовност, остроумност. Предизвик беше, да. Сега се чувствувам како да сум симнала некој многу голем товар од плеките, искрено. Се радувам што вака помина премиерата. Беше една од најдобрите изведби, вака, прогонски изведби. Вчера беше генералната проба, имавме публика, беше добро, но денес беше уште подобро. И мислам дека публиката виде денеска една поразлична претстава од досега во последните години од што се прави. Значи, мислам дека публиката дишеше со претставата, сега да имаше моменти кај што имаше реакции кои, нели, досега сме играле, прогони сме правеле без публика, па си пулсира претставата на некој свој начин, поинтимен начин, поспуштен, посуптилен. Така да мислам дека убаво поминавме. Претставата 1984 е финансирана од Министерството за култура на Република Македонија и е последен проект на Струмичкиот театар во оваа сезона.